Речиси половина век археолозите не ја истражувале античката Оријана во Нов Дојран. Многуте антички остатоци кои ги красат дворовите на дојранчани и денес сведочат за богатата историја на градот. Но тие остануваат тука. Разни столбови од објекти, плочи, декоративни елементи. Археолозите доаѓаат, ги забележуваат пронајдоците и заминуваат. Единствени заштитници на историската оставнина остануваат сопствениците на дворовите, каде историјата трпеливо чека да биде забележена и потврдена. Според стручните мислења, Дојран почива врз античкиот град Тауријана. На овие подрачја се пронајдени, значи, остатоци и на базилика и на гробови кои што укажуваат на антички објекти од втори, трети век од нашата ера. По сите сознанија, најверојатно е обицирана античка Тауријана. Прошетавме низ Дојран со жител од градот. Повеќето од дворовите кај што се гледаат античките остатоци не живее никој. Затоа голем дел од ова културно богатство дивите копачи го продаваат на црните пазари во Грција. Од музеот во Струмица велат дека имаат проект за античката Оријана, но ископувањата можат да започнат најмалку за една година. Прво треба да се завршат истражувањата на локалитетите во Стар Дојран. Последните истражувања во Нов Дојран ги паметат само најстарите жители. Се случиле во раните 60-ти на 20-тиот век. Оттогаш наваму Дојран ја чека својата нова прилика.